К15! Кошуља плава, нек се сети, нек мирише. Кошуља плава, нека на тебе дише. Еј, вака се. А ударил колата? Хе! Шо? Мајстор ли ти треба, бе? Унатре! Унатре викни! Внатре! Внатре, внатре! Влези! Мајсторе! Хе, вие младите, вие шо? Е, кажи му! Чекај да видам јас му. Е, бе, Машко. Добар ден. Добар ден. Ова е Сатра? Сатра е, нели гледаш? Шо маке имаш, лафи? Абе, еден будала помина на зелено и ме учека, види шо ме направи. Влезе унатре. Значи, викаш ти оваа кола да направиме, а? Па ја би сакал, ако може, уколку ова не е проблем. Ќе ти направам, нема да познаеш. Ти знаеш, ма, во ништо не е, знаеш какви носат. Него слушај, дај, молим те, тоа боите, ако ви остане, дај после тарабите да ги офарбам, мамо, имам уште две-три даски да ги офарбам. Комши, ај, молим те, ако сакаш. Абе, овој комшија ли ти е? Комшија ми е. Ја па мислев кај тебе работи. Абе, каква боја? Ја мислиш, ја пари за фрлање. Иди, гледај си бавчата тава, абате. Ај, гитла, гледаш дека имаме бизнис. Шо бе? Највечер пиете цигари, пиете алкохол таму по кафиките и ударите колите, после јас сум ви крив. Мој тараби таму не се криви. Комшија, ајде да затвори врата сега, нему такви работи. Невоспитање. Види, ние со делови работиме со Грчка, па се ќе му се јавиме на колегата Јорго да видиме да најдеме за колата. Ена, дија, трија. Не? Ела? Ало? Јорго, калимера, Јорго! Јас сум, Саси. Јас сум, јас сум, мајстор Цацко е туа. Ти канис бе, педи му? А слушај, Јорго, имам еден муштерија за Volkswagen Буба да ми испратиш, три-четири крилца ќе ми требат. Ти крилца, ре, малака? Шо? Е, Volkswagen и Volkswagen, е, тоа не е модерно, ре? Чекај. Маноли! Ехуме ли ја по Volkswagen Буба? Охи! Да не хуме, ре? Нема. А по Голф? Голф, Голф? Чекај малку. Он вика за оваа крилцата за Буба тешка работа, него да испратил за Volkswagen Golf, па Golf да го направиме, шо? Е, па ако нема Volkswagen, дека биде Голф. Може, а? Ало, Јорго, може, може. Ама Голф е многу модерно, е, полиоре, многу добро. Добро. Добро, де, добро. Ајде ти утре испрати по некое дете, нека донесат. Утре? Аврио? Ендакси, ре? Јас сум. Хе, Саси, Југославо, ре, малака. Ете, јас нема проблем, одма ча да не им работа. Е, да, меѓутоа, мене ми кажава дека у Бели Бегово има мајстор, али што препаратура, апаратура имате ви, имате печница и све тоа? Опала, гледај го чуден човек. Гледај ваму се. Вој го гледаш? А па добро, фарба. Види го ова се. И има и печка. Хоп! Вој го виде ли? Ту, а па добро сте ги направиле? Виде ли? Што ти реков ја? Пахери сте. Мајсторе, може едно танго? Слушај, имам муштерија сега. Ај, молим те, друг ден дојди. Ај. Во едно милицајче му направи некој колата без пари. И сега у знак на благодарност секој ден иде: „Де, аман, мајсторе, до танго да заиграе.“ Хи, шо деба да видиш? Шо ќе правиш? Него како ќе знам ја кога ќе биде колата готова? Кога да дојдам по нејзе? Лесна работа, бе. Јави се утре, ево го телефонот. 752-068. Децата одма ќе ти кажат и наредена работа. Значи, 752-068. Ајде. 752-068, 752-068. Бајсторе! Бајсторе! Стигна ли, бре, машко? Здраво! Шо направивме? Готова ли е денеска? Абе, кај ти баш, заебаме малку работа. Зошто? Бе, ја ти обеќав од бубата Голф да ти направиме, ама некој ни тргна ептен работата, па едно улје извадиме. Нешто, ако има грешка, па кажи, ако не, земи си го. Ова? Воа! Леле! Е, сега, шо ти кажам? Ништо. А уди, уди, дешо нека се вози. Ајде, вркај работа. Хи, што е занает, а? Е, бајсторе, да те прашам. Е. А јас имам едни гумени чизми, да ти ги донесам чавес да ми направиш?